Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Последниве неколку години се изградија многу трговски центри во државава. Кој ќе купува во нив? Има ли народов пари за купување и што најчесто купуваат? Ова е прашањето на нашиот репортер. Само во Скопје има 20 трговски центри. Последниве неколку години се отворија нови 10, а во најава се уште неколку. Во Тетово, Гостивар, Куманово се појавуваат исто така изградби на трговски центри. Кој купува во нив? Има ли нашиот народ пари за трошење и што му нудат трговските центри? Прво е прехрабеното, па после другото, а тоа што се изградуваат трговски објекти, мислам дека е за луѓето кои што имаат пари и доста од други земји доаѓаат тука пазарот, да го напоменам City Mall како што доаѓаат доста од Косово, така да пак со тие што имаат профит, кај што е парата, таму отвараат. Дека народот нема пари, мислам дека не треба конкретно за Македонија да се граат толку, но кога ќе помислам кој трговски центар ќе кога ќе гужва. Се по се, народот пак наоѓа пари да ги троши во трговските центри. Така вака, се најискрено ви кажам дека баш ми е мило што се гради, значи се што се гради убаво изгледа. Значи луѓето има што да гледаат, убаво изгледа, све се инвестира тука во нашата држава. Значи за све, али кој би купувал, не знам кој би купувал, лично јас кога сум невработена, стечајец од типо, со 8 години неплатен стаж и со безброј плати, значи јас не можам да отидам да купувам во трговските центри. Па не знам дали има пари, зависи сега по ова што го гледам во City Mall, валјда имаат пари да купуваат во Carrefour, јас кога излегувам, купувам, зависи што ми треба, продукти, облека се. Некои велат, штом се гради, добро било. Јас би прашал добро, но за кого? На народов мислам дека му е доста од лепење по излози. Купуваат оние кои имаат да купуваат, другите ни трговски центар виделе, ниту пак сакаат да видат.